Ултиматумот кој Москва им го даде на украинските сили во Мариупол да го положат оружјето заврши без знаци дека украинските војници се предале. Обсадата и ракетирањето на Мариупол трае со недели, но и покрај тоа руската армија не успева целосно да го освои пристаништниот град. Но украинските сили кои се обидуваат да го одбранат Мариупол предупредуваат дека може да пружат отпор најмногу уште неколку дена, но и покрај ова не планираат да се предадат, а единствено бараат помош за неколкуте стотини повредени војници, како и жените и децата кои се заедно со нив во фабриката за челик. Се може бути наша. Ова е наше последно обраќање до светот. Можно е да ни преостануваат само уште неколку денови, ако не и часови. Ги повикуваме светските лидери да ни помогнат. Ги повикуваме да организираат извлекување и да не префрлат во трета земја. Единиците на непријателот се десетина пати побројни од нашите. Тие превладуваат во воздухот, на копно, во оружје и тенкови. Руската армија со неспален интензитет продолжува со нападите во Украина. Само во текот на изминатата ноќ уништени биле повеќе од 1000 украински воени цели, меѓу кои десетина авиони и хеликоптери. Украинските власти пак велат дека руската војска не успеала да ја преземе контролата на два града во регионот Луганск. Нова порака од Володимир Зеленски до западните лидери. Војната во Украина ќе завршеше многу порано, доколку на земјата и беше испорачено неопходното оружје, вели украинскиот председател. Ја нагласувам едноставната вистина, буквално во секој контакт со лидерите на демократскиот свет, во сите преговори, во сите интервјуа. Неправедно е што Украина се уште е принудена да го сака она што нејзините партнери го чуваат со години. Имате морална должност пред се да помогнете во заштитата на слободата, да помогнете да се спасат животите на илјадници украинци. Официјален Пентагон соопшти дека Киев добил борбени авиони со цел да ги зајакне воздухопловните сили кои се под силен притисок, и норвешката влада одлучи да испрати 100 ракетни системи во Украина како одговор на барањето за дополнителна воена помош.